Заев нема да бара одговорност од Ангјушев и Луквенец по скандалот со фондот за иновации. За премиерот, владините функционери добро си ја вршеле работата и тој нема да бара нивна оставка. Според него добро е што целиот случај излегол на виделина, но вели дека и покрај се немало судир на интереси. Доволно било што тие самите се откажале од парите. Прво него кршат ни законот, зошто да побараме оставки? Ако така ние бараме оставки, после ќе се мислиме од кај да најдеме луѓе да ги ангажираме во власта. Апсолутно, луѓето постапуваат етички, јас тоа го поздравувам. Еве го, објавија директно, јавно, излегува на пресконференција да ги кажат своите ставови, тоа е фер однос. Вчера преку Фейсбук се оправда и неговата советничка за култура Цветанка Ласкова. Не ни знаела дека нејзината снаа аплицирала за грантот во вредност од 330 000 евра. Како советник за култура во канцеларијата на премиерот немам никаков пристап во креирање на економските политики на владата, а најмалку во доделување на државна помош. Јас не сум именуван функционер, туку службеник кој извршува професионални работни задачи исклучиво во областта на културата. Синот на Ласкова искористи прилика за целиот случај да се мајтапи преку социјалните мрежи. Тој се заблагодари на неговата мајка, потенцира дека бил богат и славен и напиша дека парите се веќе потрошени. По скандалозната распределба на буџетски пари на поединци и фирми блиски до власта, јавноста се крена на нозе. Потегот го осудија и актуелни и поранешни членови на владеачката СДСМ, меѓу кои поранешниот подпредседател на партијата Зоран Јовановски, екс-советникот во општина Центар Мирослав Шиповиќ и актуелниот градоначалник на Куманово Максим Димитриевски. Во меѓувреме вице-премиерот Ангјушев, кој беше најкритикуван во медиумите, ги повика фирмите во кое ко-собственик да се откажат од доделените 160 000 евра. И пратеникот Кари Локвенец најави дека немало да го прими грантот. Под силниот притисок на јавноста и медиумите, директорот на фондот Јован Деспотовски вчера ги повика сите добитници на грантови во рокот 15 дена да достават изјава дали во собственичката структура имаат јавни функционери или нивни роднини.